Продолжуваат хуманитарните акции за помош на 13-годишниот Гоце Марковски од Битола. Гоце, кој боледува од тумор на мозокот, моментално е на ургентно постоперативно лекување во Германија, во Универзитетската клиника во Хале. Целокупниот износ на лекувањето е 50.000 евра, поради што семејството има потреба од помош која е неопходна за покривање на сите трошоци. Една таква акција, заедно со неговите соученици, се одржа и денеска. Сакам да им се заблагодарам на сите што досега донираа за Гоце, без разлика на кој начин, и секако кој колку може и понатаму да донира, бидејќи сакаме сите од срце да му помогнеме. Морам да напоменам и да кажам дека тука се и школските другарчиња на Гоце. Голем поздрав до Гоце. Му посакуваме што побрзо да оздрави. Го чекаме да се врати на училиште. Со ни е еден од најдрагите пријатели и другари. И дека многу го сакаме. Гоце, знај дека ние сме со тебе и дека многу те сакаме и во секакви моменти ние сме со тебе. Сите хумани граѓани кои сакаат да помогнат во лекувањето на битолчанецот Гоце Марковски можат да донираат на телефонските броеви 070 143 122, 075 143 487 и 077 143 487, како и на неговата сметка во Охридска банка. Денарската е 5305 000 20219122, а девизната МК 075 3028 000 521 4009. Да бидеме сите хумани, како и досега, за Гоце и од оваа битка да излезе како победник.